В рамките на одбележувањето на неделата на Црвениот крст и Црвеното полумесече на Обштинската организација на Црвен крст Кучани, денеска во просториите на јавната општинска установа Библиотека Искра организираше настан на кој преку фотографии од основањето на Обштинската организација до ден денес ги представи реализираните активности на волонтерите. Секаде во светот, меѓународното движење на Црвениот крст и Црвената полумесечина е присутно за секаде. На глобално ниво, во ова движење вработени се околу половина милион вработени лица, а волонтират околу 17 милиони волонтери. 8 мај секоја година се одбележува како светскиот ден на Црвениот крст и Црвената полумесечина, тоа е сушност и самиот роден ден на основоположникот на Црвениот крст Андри Динан. А воглавно од 8 до 15 мај се спроведува и неделата на Црвениот крст во Република Македонија. По тој повод денеска организираме мала изложба на фотографии со активности уште од настанокот на општинската организација на Црвен крст Кочани до ден денеска. А во една сушност на самите присутни ќе имаме и презентација, дисертацијска сесија за Црвениот крст. Изложбата претходно беше представена и пред вработените во основните и средните училишта. Следна активност на општинската организација на Црвен крст Кочани, организирање на општинскиот натпревар по прва помош, кој ќе се одржи на 23 мај.